Лидерите на делот ромските партии најавија кандидатури за иден шеф на државата, Самка Ибраимовски и Амди Байра. На оваа тема ќе разговарам со Елви Шакири, еден од основачите на Институтот за истражување и анализи Ромалитико. Ви благодарам што ја прифативте поканата за разговор. Шакири, толку ли стана мокна ромската заедница? Па видете, најнапред во однос на кандидатурите, Најпрво јас би ги окарактеризирал како смели, храбри потези на двајцата лидери во однос на нивната кандидатура. Од друга страна, ние сме сите свесни, предпоставувам дека и двајцата кандидати се свесни, дека шансите за председател на држава на двајцата кандидати се нереални. Меѓутоа, уште еднаш ќе повторам дека како лидери, мислам дека преземаат една храбра одлука, затоа што всушност, доколку настапат на председателските избори, ќе може да го измерат своето гласачко тело. Помалку изгледа како 20-та лидери, говорам и за Ибраимовски и за Байрам, нивната најава за кандидирање на нивните председателски избори, како да се во насука на совиден политичко пазарење со поголемите партии во поделбата на колачот можеби. Па очигледно е, мислам дека доколку ги анализираме двајцата кандидати со оглед на тоа дека господинот Амди Байрам беше претходно со владеачката гарнитура и со неговиот премин во Социјалдемократскиот сојуз, неговата позиција е не толку цврста како што беше цврста во ВМРО-ДПМН. И не знам, мислам, во јавноста се уште не се познати информации за тоа што од овој владин колач всушност Амди Байрам доби. И можно е со неговиот настап на избори сака да докаже на Заев колкаво гласачко тело има и зошто е потребно деот колачот да му биде даден на Амди Байрам. Од друга страна, мислам дека кај господинот Самка Ибраимовски, кој што нели подолго време дури и кога беа опозиција беше со Социјалдемократскиот сојуз, мислам дека неговата позиција се уште не е зајакната внатре во коалицијата и мислам дека сака да докаже на премиерот дека на вистина треба да го вреднува својот коалицијски партнер. Шакири, пред да прашам до кога ромите ќе бидат гласачка машинерија, предлагам сега на гледачите да видите делот така наречените бомби кој ги објави пред неколку години СДСМ, а во кој министерката, тогашната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска ги нарекуваше цигани. Има некоја циганка, тука преку муге јашу имам у полиција, вика, дајте некоја паричка, ќе го наместам Самка, кога сакате и како сакате да го сликате. И им рекла она му иве, она джандариве, добро бе, не морам и Амди нека да е. Му кажав на Славе, таму кај што мислите дека е тенко, не подпишувајте записници, оставајте простор за приговор. Оти, знаеш, неаме контрола таму, оставите простор, па после за уши циган по циган ке ги вадиме. Бажи, договорено. Да, мора така, оти затворени се избирачки ве места. Окей, Васе, ајде. Продолжуваме со разговорот со Елви Шакири. До кога ќе бидете гласачка машинерија? Вака, како што можевме да слушнеме нели од аудио снимките, ромите се манипулирани и за време на избори, не? Меѓутоа, од друга страна, оваа видео снимка е уште еден доказ дека ромското гласачко тело навистина допринесува за добивање на градоначалник во одредени општини низ Република Македонија или пак добивање на пратенички мандати на поголемите политички партии. Значи демонстрира дека ромскиот електорат, гласот на ромскиот електорат е навистина важен за време на избори. Меѓутоа, друга страна, што ромската заедница добива е прашање кое што треба да го анализираме. Точно на политичките партии најчесто пред избори им текнува на ромите. Так.
А до тогаш сте цигани. Така. Па видете, мислам дека генерално народот е манипулиран од страна на политичките партии, не? Меѓутоа ромската етничка заедница е посебно. Во делот на кога се посетени, да, точно е дека се посетуваат пред и после избори и знаеме што им се ветува на ромската заедница. Меѓутоа, од друга страна, ромската заедница не бара нешто кое што, да речеме, не бара, како да кажем... Преку леп погач. Па не преку леп погач, мислам дека ги бара минимални услови. Не, од политичките партии бараат пристап до вода, пристап до струја, до електрична енергија, не знам, асфалтирање на улици, затоа што... Тоа се за нив екзистенцијалните потреби. Значи, ромската заедница не бара, не знам, изградба на паркови во нивните населени места. Значи, и бара екзистенцијалните потреби за достоинствен живот. Како невладина организација заговарате тезата дека на Македонија е потребна промена на изборниот модел, ни следува и попис. Најпрво за изборниот модел. Сметате дека за помалите партии да можат да добијат повеќе гласови, треба да дојде до промена на изборниот модел во една изборна единица? Така, мислам дека тоа прашање ние го заговараме во изминатите, не знам, 5 или 6 години, а и по широката јавност, односно помалите партии низ државата го заговараат за промена на изборниот модел, затоа што сегашниот изборен модел не дава, не го валоризира гласот на секој поединец подеднакво, така да ромските представници во парламентот, кога зборуваме за парламентарни избори, секогаш доаѓаат од втората изборна единица, односно нели општината Шутово, Ризари и дел од Куманово. За разлика од втората изборна единица, ромите од останатите изборни единици всушност треба да гласаат за поголемите политички партии. Значи, ете, јас како жител на општина Тетово никогаш не сум имал можност да гласам за ромска политичка партија или за ромски кандидат, затоа што секогаш кандидатите доаѓаат, односно се ставени од поголемите политички партии во изборните единици каде што бројот на роми е поголем, односно во втората изборна единица. И тука би сакал да напоменам дека бројот на ромите е секако многу големи во останатите и во останатите изборни единици низ државата. И поради тоа, ние сме за промена на овој изборен модел, да имаме една изборна единица, каде што ќе може сите гласови на ромскиот електорат да се стават на едно место и така да обезбедиме поголем број на пратеници во Собранијето на Република Македонија. Во почетокот од разговорот спомнавте дека ромите не бараат многу. Моето прашање до вас е, колку ромската заедница е застапена во јавната администрација и во извршната власт? Во однос на јавната администрација морам да кажам дека ромската заедница е дури и понезастапена од останатите помали етнички заедници. Значи пред нас е и србите, и власите во однос на застапеност. Нашите податоци говорат дека на ниво на Република Македонија се вработени околу 1700 вработени во државна и јавна администрација, од кои дури 75% се вработени во јавните комунални предпријатија и во останатите 25% се водат како технички работници низ институциите. Се уште не може да го утврдиме бројот на вработени државни службеници позвање низ институциите, да речеме во делот на, не знам, дали се референти, дали се помлади соработници, односно дали се државни службеници. И тоа укажува се дека ако видиме претходно ромската заедница била застапена со 1,4%, минатата година бројот е намален на 1,3%. Меѓутоа, тоа што претходно го напомена, доколку влеземе во детална анализа колку на вистина сме застапени, ќе видиме дека бројот на вистина на државни службеници низ институциите е премногу мал. И тоа значи дека ние не треба да се водиме со тие 1,3%,
затоа што кога располагаме со такви бројки, ние не можеме да зборуваме за реална застапеност во државна и јавна администрација, затоа што ако зборуваме за застапеност во државна и јавна администрација, тоа значи дека нас ни требаат лица кои што исто така се во раководни позиции, каде што може да имаат одлучувачка моќ низ институциите во државата. Шакири, ви благодарам за гостувањето во емисијата. Ви благодарам на поканата. Почитувани гледачи, тоа беше Елви Шакири од Институтот за истражување и анализи на политики и ромалитико.